Мора итно да се преземат мерки за заштита на граѓаните, посебно во услови на грип, вируси и инфекции. Потребни се краткорочни мерки во деновите на високо загадување на воздухот, како и одговорни еколошки политики. Тоа значи класификација на Скопје, но и на другите градови, за најголемите загадувачи да се обезбедат субвенции за најсовремени филтри, субвенционирање на фотоволтаични уреди за користење на сонцето како природен енергенс. Оваа власт во заминување, тоа, за тоа нито има совест да го направи, ниту може.